Карневалот ги исполни сите хотелски капацитети во Струмица. За време на викендот, речи си, сите легла се распродадени. Во десетината хотели нема слободни места през оние два дена кога се случуваат забавите под маски, но и големото карневалско дефиле по струмичките улици. Слободни легла може да се најдат веќе од недела, информираат хотелиерите, кои тврдат дека имаат гости не само од земјева, туку и од Грција и Бугарија. Дека во Струмица недостасува сместување, тврдат и организаторите на карневалот, кои се домакини на околу 600 карневалџи од странство. Проблем не е сместувањето во Струмица. Ние имаме обезбедено околу 600 легла и мораме да ги ограничиме гостите на тој број. Инаку струмичкиот карневал е надалеку познат. Не случајно и нашиот председател е член на бордот на ФЕК, на Европските карневалски градови. Тоа е еден, како да кажем, подстрек и струмичкиот карневал да се развива и да и секако дека го ценат во Европските карневалски градови. За време на викендот се очекуваат десетици илјади гости кои ќе го следат големото карневалско дефиле, но и ќе уживаат во маскембалите кои се организираат во сите угостителски капацитети. Грубите проценки се дека на седумдневните карневалски свечености во струмичкото стопанство се сливаат околу милион евра. Пред некоја година председателот на ФЕК Фердинанд Ванден Крон направи некоја математика и вели дека во Струмица се вртат околу милион евра во деновите кога се случуваат карневалот. Секако, тука бенефит добиваат угостителите, трговските работници и скоро целото стопанство во градот. Овие денови на големо се купуваат и маски, карневалски облеки, на најголемиот ќар оди кај гостителите, кои секоја вечер организираат забави под маски.